Слега следува само почетокот на една тема за која што сме зборували порано, која што е, можам да речам, многу основна тема, многу основна библиска вистина, а сепак искусството покажува дека мнозина имаат погрешно сваќање за неја. Или барем не до крај и јасно сваќање за неја. Која е таа тема? Денеска е 28 април. Кој што се совпаѓа со 20 годишнината од моето крштевање. Што значи, не сум веќе тинејджер, наполнив 20 години. Добро, полнолетен сум веќе 2 години, меѓутоа не сум сега ни тинејджер. За оние што не знаат, моето крштевање се случи во вторник навечер. На трет ден, Великден. 28 април 1992 година. Кој ќе погоди зошто вторник на вечер? Добар обид, но не е точен одговорот. Добро. Јас ќе ви помогнам. Затоа што тоа беше една од вечерите кои што беа дел од евангелизацијата на Самуел Моније. И после универзална сала, тие предавања продолжија овде, во оваа црква, секоја вечер. Мислам дека траја до 29. Значи, 29. април беше последното предавање и после Самуел Моније си замина. Кога бев во Флорида 2005 година, во март месец, во посета на братот Джеф Барбиери, кој што повеќето од вас го познавате, од неговата посета тука 98 година. Тој и неговата сопруга ми кажа дека во близина до нивниот дом живее вдовицата на Самуел Моније. Самуел Моније веќе беше починат, не сеќавам точно кога, која година починал, заборавив. И јас тогаш имав кажано една мисла, што искрено си ја верував и се уште, барем до тогаш, беше вистина, дека Самуел Моније го сметав за од сите евангелизатори на деноминацијата, односно на генерална конференција, ги сметав, него единствено го сметав за духовен човек, за вистински евангелизатор. Такво беше моето искуство. Од сите, сега не сум познавал ја кој знае колку евангелизатори, меѓутоа тој човек ми остави впечаток на многу духовен човек. Интересно е, јас се сеќавам, бев јас бев еден редок случај да бидам присутен на одбраска седница пред да бидам член на Адвентистичка црква. Тоа е единствено можно кога сте присутни на она одборска седница во која што сте редовно, да не речам, испрашувани пред вашето крштевање. Меѓутоа, во мојот случај, тоа беше една одборска седница каде што после испрашувањето, кое што го вршеше пастор Богдан Бибулович, се продолжи со самата одборска седница, значи со проблемите на црквата, и јас бев присутен на истата. Значи, никој не ми рече да си отидам. И затоа се сеќавам како еве духовноста на тој човек, како самиот Самуел Моније даваше совет на тогашната единствена скопска црква, тука треба да има две цркви во Скопје. Тоа го кажуваше на одбор. Самуел Моније во на 25 април, значи одборска седница беше на во саботата, на 25 април 92 година.
што коинцидираше со големата сабота, бидејќи тој викенд беше и великденскиот викенд. И тој тоа го кажа на одборот тогаш. Сега јас се секам, ти Данил се разбира не се секаш. Меѓутоа се разбира, овој духовен совет не беше тогаш благовремено послушан и после тоа настана не две и повеќе цркви, меѓутоа на погрешен начин тоа настана подоцна. Како и да е, да се вратам на крштевањето. Би сакал да ви посведочам дека, ово кажувам и за нашите слушатели и гледачи идни, моето крштевање беше, навистина, во моји очи едно феноменално искуство. Моето обраќање воопшто. Бидејќи јас директно од атеизам, или како што еден американски автор вели, од црно паганство директно, дојдов до познание на библиските вистини, од атеизам, од марксизам, од неверство, од бело дугме, од и така натаму. И самото крштевање беше само еден капак на еден процес. Тука имаше и се она што Библијата го зборува како искуство на верниците, имаше и мало домашно прогонство од страна на татко ми. Имаше и иста таква ревност за сведочење каква што сега може би има брат Саше. Имаше и искуства чудесни, иако некој од нив се случија после крштевањето. Но би сакал да го спомнам без да должам следново. Бидејќи се случи самото крштевање во навечер, тоа веќе може се смета дека е почетокот на средата, односно на 29 април, иако така не се смета деновите според Грегоријанскиот календар. И јас да ви кажам право, никогаш не сум го заборавил тоа и често пати си велам на себе си како би било повторно да можам така да се чувствувам. Кога се разбудев јас со бајлето на 29 април, јас се гледав в себе си вака, не на огледало, вака се гледав в себе си како да сум некој паднат од небо. Се чувствувам како да сум некој ново создаден, ново суштество. Да, нов организам. Како да сум тогаш создаден, склопен. Като ми тоа прв ден од живот. Така се чувствував. Колку би било убаво секој ден така да се чувствуваме. Секој ден да го доживуваме како нов и единствен во она библиска смисла. На зборот денес. И јас така сакав во чест на овој настанот мојот живот да повторам некои важни мисли во врска со самото крштевање, бидејќи денеска живееме и во свет, и во општество, каде што крштевањето е тотално непознато, погрешно сватено. Например, ако прашите било кој што значи да се крсти човек, ќе добиете одговор да се крсти човек значи да му се даде име. Значи, а ако го прашате, па што значи, па што се прави конкретно при крштевањето, па се носи бебето, да речеме, во црква и таму свештеникот го полева со светата вода од, има еден голем сад специјален таму, во вид на пехар, на од каде што бебињата плачат, ги полеваат со вода. И тоа е еден чин, така, крштевање. И тогаш му се става име на бебето. И потоа тој си расте и си живее понатаму, како и да не бил крстен. Односно, битно е што тогаш добива име.
Може би ова звучи малку комично, меѓутоа, мене буквално ми се случи кога на еден покоен сосед, беше постар така од генерација на татко ми, може би и постар од него, му зборував за Библијата, за верата воопшто, и тој ме праша, е добро де, е па шо треба, буквално нега како што го прашале апостол Петра, па шо треба сега да правам? Се во ошо ми зборува, шо треба сега да правам? И јас му реков, па треба да се крстиш. И он ми рече, и вака реагираше, па не сум ја шиптар да се крстам, па јас сум крстан и се викам Глигор. Ово е само еден пример, како крштевањето, како поим, не е разбрано во нашето обштество. И ден денес се вели, се употреба глаголот да се крсти, во смисло да му се даде име на некого или на нешто. И особено, особено глупоста на тоа доаѓа до израз кога кога тоа се користи во контекст на нешто што го прават муслиманите, како например во турските серии. Дури во тој случај, кога потрчените добивале муслимански имиња, некои велат ги крстил или ја крстил или ги прекрстил. Како ги прекрстил? Па тие станале муслимани, не се крстила. Но, од друга страна, крштевањето е поим кој што не е доволно сватен. Па, еве, сега не се осмелувам да зборувам за протестантскиот свет пошироко, но не е доволно сватен и кај мнозина адвентисти на седмиот ден, конкретно. Зошто, бидеќи едни се склони крштевањето да го сметат како една формалност, како еден обичен обред. Може би не е обичен, во ред, меѓутоа, тоа е чисто формалност. Формален чин. Како што мнозина така ја гледаат светата вечера. Зашто зборува смејатата есен. Од друга страна, може би е поголем бројот на оние кои што крштевањето го сметаат, бидеќи изчувствуваат дека тоа не е само формалност, па го спредуваат со бракот како некој легален чин. Мегуто сега тука лежи една друга опасност, крштевањето да го сметате како, баш затоа што го третирате како легален чин, и оттаму потекнува она сваќање дека кога се крштеваш, ти си тој што случуваш завет со Бога. Е сега, тука ќе се потсетите на едни мисли што ги зборував кога стануваше збор за Стариот и Новиот Завет минатата година, за тие проповеди. Тука постои опасност да сметаме, значи, дека крштевањето конкретно, или самата света вечера која што, за која што се употребува изразот обновување на заветот, е нешто што за нас не представува ништо повеќе од било каков старозаветен чин, како што било образувањето, например. Ако е тоа некој наш завет, тогаш и ние ќе се однесуваме на старозаветен начин кон некој новозаветен обред. Пример за тоа представува и сваќањето на мнозина, особено меѓу младите адвентисти, кои што често пати се чувствуваат дека пред да се крстат се слободни во нешто, а одлоки се крстат, е, повеќе не смеат да прават некои работи. Деме крштевањето е таа граница, значи до тука смеам, а од тука не смеам да правам некои работи. Ако некои работи се лоши, никош не треба да ги правим. А ако чувствуваме дека до крштевањето имаме слобода да правиме нешто, а после крштевањето имаме помала слобода, тогаш и тоа е исто така, значи дека не сме го разбрале добро новиот завет, штом крштевањето го сметаме како поголемо ограничување на нашата слобода. Значи повторно како некое бреме, како нешто старозаветно.
Се разбира тоа, би сакал да го проучиме малко подлабоко, не знам колку саботи ќе ни требаат за тоа, не е битно. Но еве да почнеме со ред, значи да почнеме прво со заблудата која што е раширена во нашето општество. Зборот крштевање, знаете, има своја етимологија, зошто така се нарекува, на пример на македонски јазик, но за тоа повеќе ќе зборувам следната сабота, ако даде Господ живот и здравје. Би требало да биде тоа следната сабота наутро. Но именката од која што потекнува во новиот завет, значи именката ваптизма, од каде што потекнува зборот баптизам, означува што? Еве, за да помогнам и на нашите слушатели и гледачи што значи тоа, би поставил едно друго прашање. Дали знаете што значи да вапцате јајца? Да ги потопите во боја, токму така. Значи, тој збор вапцање потекнува од истиот корен, ваптизо. Потопувам, или што рече брат Зорен, заронувам. Според тоа, дали некој може да биде потопен, а да биде само полеан или попрскан? Ја искрено да ви кажам, многу-многу не сум гледал како се вапцаат јајца. Но знам само дека се ставаат во садот полн со бојата и водата тука све заедно. А не сум видел некој да зема јајце и да му тура вака. Што значи, не сте ги потопиле во тој случај. Крштевањето потекнува уште од јудеизмот, од пред Христа, како обред, значи самата форма, самиот облик на чинот. Затоа има податоци и во Талмудот, кој се содржи многу информации во врска со еврејската историја. Но интересно е исто така што и современата археологија, поточно во Кирбет Кумран, местата каде што беа откриени светоците на Мртвото море, во средината на минатиот век, беа откриени, значи, и цели цистерни, кои што се полнале со вода, и скалила што водат внатре во тие самите базени, што упатува на фактот дека се употребувале за таа цел, за крштевање, за потопување. Како и зошто се јавила оваа пракса во јудаизмот, веројатно има врска со еврејските ритуални мијења и обреди како символ на очистување, на духовно очистување. И познато е дека уште пред Христа, оние незнаборци кои што решавале да станат израелци во потполна смисла на зборот, со сите права и обврски пред законот, биле, ако биле мажи, биле обрезувани, но кон крајот, значи, на старозаветната епоха, пред Христа, значи, после Вавилонското робство и малку поблиску до Христово време, исто така, од тие прозелити, од тие обратеници се барало да бидат и ритуално покрстени со вода, значи, потопени, како еден символ на чистење и очистување. Самата кумранска литература, која што најмногу зборува за праксата и животот на есените, познатата монашка следба во јудеизмот, која што живеела во тоа време и за која што некој предпоставува дека и самиот Јован Крстител бил член на таа група еврејски монаси, иако тоа не е докажано и не мора да значи, често пати практикувала такви ритуални обреди на очистување, меѓу кои било и самото крштевање.
Веќе го споменев Јован Крстител како пример на тоа дека крштевањето се практикувало во јудаизмот уште пред Христа, како библиски пример. И кога сме кај Јован Крстител, гледаме дека неговата проповед и неговото крштевање е поврзано со еден клучен збор, кој што често може да се сретне во неговите пораки. Например, да отвориме во Евангелието според Матеј, 3 глава. Првите два стиха велат: «Во тие дни дојде Јован Крстител, кој проповедаше во јудејската пустина и говореше». И што представува првиот збор веднаш? «Покајте се, зашто се приближи Царството Небесно». Подоцна се кажува како при него се крштеваа во реката Јордан мнозина, вели од Ерусалим и цела Јудеја и целиот Јордански крај доаѓаа кај него за да се крстат. И се крштаваа од него во реката Јордан исповедајќи ги своите гревови. Значи покаяние и исповед. Да. Покаяние и исповед пред да се крстат. А што виде Јован дека кај него доаѓаат мнози на фарисеи и садукеи за да се крстат, им рече: «Рожби змиини, кој ви каже да бегате од гневот што иде, направете плод достоен за покаяние. И не можете да говорите во себе: наш татко е Авраам, зашто Бог може, ви велам, и од овие камења да му подигне чеда на Авраам. Ете, секирата веќе лежи до коренот на дрвото, зашто секое дрво што не дава добар плод се сече и се фрла во ога». Овде гледаме дека дури ни Јовановото крштевање не било само некој формален чин, туку подразбирал искрено покаяние, а не само формална исповед. Со други зборови, кога било каде во христијанството се практикува формална исповед, без оглед дали да го кажувате на некој свештеник или дома во молитва го кажувате, значи формално признавам дека сум сгрешил и така натаму, ако тоа не е проследено со искрено покаяние, ако тоа, а што е знакот на искрено покаяние, според Јован Крстител? Што им рекол тој на фарисеите и садукеите? Направете плод достоен за покаяние. Значи, покаянието, за да биде вистинско, треба да има плод. Самото покаяние треба да има плод. Се, ова е, може би, интересна тема. Што значи тоа покаянието да има плод? Еве конкретен пример за тоа. Се забележале, може би, како некои луѓе се свесни дека грешат и бараат некој ним близок или битен член од семејството, може би, бараат тој ним или таа ним да им прости. И дури може да велат: не би имал мир ако не ми простиш. Меѓутоа, тие не подразбираат под простувањето промена на нивниот живот. Тие понатаму се очекуваат да продолжат со својот грев, па кога бараат да им биде простено, тоа простување го толкуваат како еден вид разбирање од страна на своите ближни. Или прогледување низ прсти, или толеранција на нивниот грев. Тоа е лажно покаяние, односто тоа не е никакво покаяние. Тие бараат да им се прости, но тие не се кајат за својот грев.
Покаяние е кога некој сака да му биде простено и решил никогаш повеќе да не го прави тој греф. Односно, решил да го промени својот начин на живот. Тоа представува плод, достоен на покаяние. И дури превземал активности во правец на поправање, односно во правец, тој ме ако некој украл, веќе надокнадил или се трудел кога што до него стои да надокнади направена штета и така натаму, и така натаму. Со други зборови, тој носи плод, прави плод достоен за покаяние. За жал во христијанскиот свет, денеска, до ден денес, луѓето грешат, ќе одат кај свештеник, ќе се исповедаат, ќе им биде простено и тие продолжуваат, од наредниот ден продолжуваат да го прават истото. Тие воопшто немаат намера, ниту очекуваат, ниту помислуваат дека треба да, да се промени нивниот живот. Тие едноставно сметаат дека мора да се живее грешно, само што се што е потребно ете за спасение е да се исповеда тоа, да се признава дека сме грешни. И денеска, на некој начин, ова лажна наука навлегува и во, го има заразено во голема мерка протестантскиот свет и навлегува и во адвентизмот преку новата теологија, според која неминовно е да се греши, ќе си грешиме, до Второ Христово доаѓање секако ќе грешиме. Нема лек за тоа, додека сме во вакво тело, во ваква природа, ќе си грешиме. Но се што е битно, битно е да тоа си го исповедаме и сега не мора да се одика свештеник, значи тоа може и приватно да си го правиме. А всушност, ние воопшто не се каеме за својот греф. Колку год и да признаваме, може да признаваме, да исповедаме, а воопшто да не сме се покајале за својот греф. Бидејќи тоа не е вистинско покајание, бидејќи тоа воопшто не е покајание, бидејќи не постои плод достоен за покајание. Често пати плодот за покајание, особено кога станува збор за телесните страсти, треба да представува самиот пост. Значи, човекот треба да е свесен дека покаянието подразбира и тоа го означува самиот грчки збор за покаяние. Значи, кога Јован Крстител се разбира, им зборувал на арамејски јазик, покајте се, меѓутоа во текстот во Новиот Завет, кога апостолите го пишувале на грчки јазик, го потребиле грчкиот збор метаноите. Покајте се. Што буквално значи променете го умот или да бидете, да се преумите. Зошто променете го умот? Се е во умот. Гревот започнува во умот, во мислите, и покајањето започнува во умот, во мислите. Повеќето од христијани денеска, согласно тоа што големото множество христијани се од католичка вероисповед, а не е мал број благодарение на мајка Русија и бројот на православните верници, инаку да не беа русите, ке беа овие безначајни. Повеќето, за жал, по големиот дел христијанскиот свет има поформално, односно помртво крстевање, дори и од Јовановото крштевање. Зошто? Затоа што Јовановото крштевање барало искрено покаяние, плод, а не формализам. А за повеќето христијани крштевањето представува една обична формалност со која што на некое бебе му се става име. Како да има некога духовна вредност, дали некој ќе се вика Иван, а нема да се вика, например, Омер или Сулейман.
Никој не е грешник, поголем грешник, ако се вика Сулейман, и никој не е посвет, ако се вика Јован. Так. Или токму најгрозните папи, како например папата Инокентије III, значи тие носеле назив Инокент, што значи невин. Или папите што се нарекувале Пио, што значи благ, благоја, блажен. Имињата може да имаат убави значења. Јас имав еден сосед кој што имаше многу добро име, само што во комунизмот воопшто не знаев зошто, од каде потекнува тоа име. Се викаше Вангел. За мене најблиската асоциација до Вангел е баба Ванге. А всушност тоа е едно прекрасно име, бидејќи потекнува од Евангелието. Мегуто човекот работеше како тепач на затвореници во Идризово. Навистина е страшно како сме задржали имиња од нашите христијански предци, кои што имаат некакви значења, духовни значења, значења врзани со Библијата и вистината, а самото значење сме го заборавиле, самото значење не постои. И тоа е исто како да јадете банана, односно мислите дека јадете банана и јадете и џвакате само лушпата од бананата. Кога некој би ви продал лушпа од банана, а вие ја плакате како да јадете цела банана, тогаш би сметале дека сте многу тешко измамени од една страна, од друга страна дека сте многу глупави и наивни. Така и ако некој ви ја продаде приказната, како што тоа се случи со еден наш пријател, според неговото кажување, наводно бил однесен во црквата, во, не знам како се вика црквата во Маджари, да биде крстен. И сега, тамошните свещеници толку ги мрзело, дури и да го крстат, што само му рекле да направи некои обреди. Тие обреди до душе постојат, се дело од ритуалот за крштевање во православната црква, но самото крштевање, немало никакво крштевање, немало ништо со вода, освен потопување со босилок и попрскување, па тоа не е крштевање. Тоа не е крштевање. За самото православие тоа не е крштевање. Друго е тоа да бидете попрскани со босилок. Но тоа не е крштевањето. Меѓу тоа, кога свештениците ги мрзи, тие можат да речат дека и тоа е крштевање, затоа што народот е неписмен, не знае ни што е крштевање, и важно е дека човекот ќе плати, како што нашиот пријател платил, и мислил дека бил крстен. Всушност бил измамен. Не бил крстен. Не бил крстен и на православен начин не бил крстен. Тој како мене сега да ме мрзи да го отвараме базенот, па да го полниме со вода и да му речеме на човекот, еве застин дојќи да попрскам лака. И крстен си. Тоа е друго. Не, таму немаше ни прашање. Тоа е друго. Навистина мизерна ситуација. Значи, крштевањето започнало во јудаизмот пред Христа, со Јовановото крштевање како пример, како почеток за новиот завет. И самото Јованово крштевање е нешто далеку по-духовно, далеку по-осмислено, по-содржајно од крштевањето на мнозина христијани, а ние ќе видиме подоцна, дека христијанското или Христовото крштевање е нешто совршено во споредба со Јовановото крштевање. Да бидеме спасени, треба да бидеме крстени со Христовото крштевање.
Јовановото крштевање не е доволно. Јовановото крштевање е фалично. Меѓутоа, денеска христијанскиот свет е во толку мизерна духовна состојба, што нивното крштевање, нивните покајања, нивните исповеди се по-ниски и од Јовановото крштевање. Значи, тоа е првата голема лекција и првото големо предупредување. Нема крштевање без покајање, без исповед. А тие треба да бидат искрени и треба да содржат плод достоен за покајање. За ова вечер толку. Ако Господ даде живот и здравје, продолжуваме следната сабота во врска со темата за крштевањето. Нека му е фала и слава вечно. Амин.